конгресот. Истото се случи во ВМРО, јас се расправав со Груевски, и на крај имав кавга и за Мицковски, и му објаснив дека мора да дозволи регуларен конгрес, конгрес на кој што комитетите ќе одберат делегати, кои што ќе бидат слободни, кои што нема да бидат притискани од Сашо, кои што нема да одат со закана и со страв да гласаат како што ќе им биде наредено. Затоа што партијата ќе се доведе во ситуација да ја изгуби автентичноста. Јас дури одев и на друга варијанта, да му се даде право на глас на секој верифициран член. Имаме 150.000 членови, праймарис, како во Америка, нели збориме за Трамп. Ќе правиме праймарис. Секој што ќе си го потврди членството, ќе плати 30 денара членарина и има право да гласа. И да видиме кој ќе биде лидер. А не, нас ни треба, како што му требаше спотер на Љупчо во Груевски, така му требаше чувар на столче и на Груевски преку Мицковски, кој што беше техничко лице во владата и како техничко лице дојде на државна позиција во Електрани, кој што никогаш немал никаква позначајна политичка и идеолошка активност во ВМРО. Он сега кога лаже дека бил од 90-ти години член, тоа многу лесно се побива, само со едно прашање. Ајде бе, Мицковски, кој што ќе извадам ја овдека, еве ја сликата, и ова не е спремано, ова вака стои мојата библиотека. Еве го Филип Петровски во парламентот во 97 година. Ова е слика. Нека извади он слика од 97, 8, 5, 4, 2003, 4, 7, од конгрес. Нека извади вакви значки од ВМРО, да видиме што поседува. Немам ни ја, брат. Немам. Не сум се сликал, не сум видел. Не, не си лидер ти на ВМРО, да. Значи, се доведуваме во ситуација да поставиме техничко лице, кое што техничко лице ја однесе тотално застрани во идеолошка гледна смисла партијата. Значи, се повторуваат работите. И се повторуваат во следнава спирала, надоле. Спиралата оди надоле, состојбите се влошуваат, интелектуалниот капацитет на врхушките кои што ја водат партијата е се послаб и се помизерен и се повеќе склон кон криминал, се повеќе склон кон соработка со тајни служби, се повеќе склон кон непатриотизам и лично цементирање, односно, да не речам, богатење. Не можете вие да кажете дека се борите за правата на овој народ кој што живее во мизерија, да возите Лексус.